Почитувани гледачи, добар ден, добре дојдовте во уште едно издание на Што мисли народот. Најави уште од петокот дека ќе имаме издание кое што ќе биде во форма на интервју, за да се обидеме еднаш да посетиме простор на повеќе прашања, кога станува збор за првиот човек на градот, на градот Штип, градоначалникот Благој Бочварски. Бидејќи има толку прашања кои што остануваат често пати неодговорени за нив, нема време, а во последниот период се добива впечаток дека Штип си добива свое интересно место и во агендата на највисоките државни структури, но и во агендата на представници на Европската Унија. Па така имавме прилика градоначалникот Бочварски да биде во Брисел како представник на Република Македонија на состаноци од кои што се разбира зависи и поддршката на Европската Унија во многу форми на Штип и на регионот. Потоа Штип стана центар во последните неколку недели на многу настани кои што ги организираше заедно со владата на Република Македонија и денот на Европа прославен во саботата. Така да, навистина има за што да се говори, сакаме да посветиме внимание на се ова и на сите проекти кои што се работат. Затоа наш гостин во интервју денеска во Што мисли народот е господинот Благој Бочварски, градоначалник на Штип. Господине Бочварски, градоначалниче, добар ден. Добре дојдовте во нашето студио. Добар ден, Тони. Добро ве најдов. Благодарам за поканата. Ово што го реков, имам впечаток на вистина дека се дава некое посебно место, многумина дури, еве, кочанчени почнаа да забележуваат зошто аман заев само во Штип и слично. На што се должи што Штип стана на некој начин место во кое што се случи многу настани организирани, се разбира и од општината, но и од владата и од представници на Европската Унија? Па добро, сакам да потенцирам дека Штип од секогаш бил центар на овој регион, на источниот регион, така што денеска во овој од овој временски период, од оваа дистанца можам да заклучам дека денеска посебно го заслужува ова место, бидејќи се гледа дека и владата на Република Македонија, но и меѓународните представници, Европската Унија, даваат посебно место на општина Штип. Јас верувам дека тоа е токму поради она, заради тоа што општина Штип ја отворивме и за граѓаните, и за меѓународната заедница, и за соработка со секој оној кој што сака да соработува во интерес на граѓаните, и токму затоа владата реши, Министерството за внатрешни работи, Централната прослава, за прв пат вака да организира величествен настан на нашиот градски стадион овде во Штип, во кое што нашите сограѓани, но и граѓани од околните градови, може да бидат сведоци на едни убави показни вежби, со кои што подобро ќе се запознат граѓаните за работата на полицијата, на специјалните единици, на сите останати структури во Министерството за внатрешни работи, со што и ќе се покаже дека Министерството за внатрешни работи е сервис на граѓаните, а не треба и не смее да биде никогаш она што беше предходно репресивен орган врз граѓаните или за заплашување на граѓаните. Од друга страна, веќе наредниот викенд, односно овој викенд кој што одмина, се случи централниот настан на Денот на Европа, токму овде во Штип, и тоа е исклучиво избор на представништвото на Европската Унија, на ЕУ инфоцентарот, кој што заедно со амбасадорот Самил Жбогар, на кој што сум посебно благодарен, затоа што решија за прв пат вака надворот од Скопје да организираат централен настан за одбележување на Денот на Европа. И затоа јас и посочив дека ова е убав пример и се заблагодарив бидејќи затоа што Штип го избраа да биде домакин на овој централен настан, но и верувам дека тие се презадоволни од целата организација, бидејќи Штип живееше со овој настан неколку денови и ќе се прераскажува и во наредните денови се она кое што се случуваше во викендот овде во општина Штип, да ги доближиме културите на останатите земји. Имаше поставено доста штандови од различни земји, граѓаните да се распрашаат, да видат како живеат во тие земји и да добијат најразлични информации од тие земји. Присуството на премиерот исто така е вредно да се поздрави, затоа што беше овде заедно со Штипјани за Денот на Европа. Сето ова покажува дека Штип вака поставен го заслужува вистинското место во Република Македонија, не само во источниот регион, туку Штип заслужува и вреди да биде, лидер и во Република Македонија, да се дисперзира Скопје како главен град, и затоа верувам дека ќе продолжиме вака и во наредниот период отворено да разговараме, да дискутираме со нашите пријатели од Европа и со владата на Република Македонија. Би сакал да истакнам дека
на сите тие разговори кои што ги водиме со амбасадорите, со странските дипломати, голем дел од нив сум ги примил во кабинетот, со некои сме биле на терен, сме разговарале, секогаш дискусиите одат во насока на подршка на општина Штип, која што можат тие да ја дадат и на целиот овој регион, на источниот регион, така што чувствувам одговорност да помогнеме на сите овие општини од овој регион и Штип како лидер да го повлече регионот напред. Во однос на моето патување во Брисел на Заедничкиот консултативен комитет како член на управниот одбор на ЗЕЛС, бев избран за председател на Заедничкиот консултативен комитет на регионите помеѓу Македонија и Европската унија, односно ко-председавач. Од другата страна, од страната на Европската унија имаше ко-председавач од Словенија како членка на Европската унија, госпоѓата Јасна Габрич, така што таму на наше барање дискутиравме за управувањето со отпад, тоа беше централната тема, на која што побаравме да бидат повикани експерти од најразлични земји да го споделат со нас, со градоначалниците од Република Македонија, нивното искуство во решувањето на овој крупен горлив проблем, без кој што не можеме да се надеваме на влез во Европската унија, и затоа мораме да знаеме како ќе биде решен овој проблем регионално. На мене ми е драго што источниот и североисточниот регион како еден пакет одат заедно и се најпрви во однос на решавање на регионално на овој проблем од целиот остаток од Република Македонија. Така што дискутиравме за решавањето на овие проблеми, но и дискутиравме за политичките теми, каде што постојано од сите представници беше нагласено, беше поздравено ова што се случува во Република Македонија и дека за само една година таму успеавме да оствариме средба со европратеникот Иво Вајгел, кој што беше заедно со мене на дебатата, Јоханес Хран, кој што имаше своја обраќање на наредната дебата, Ерван Фуере како наш голем пријател на Република Македонија, едногласно од сите дипломати во Европа е прашањето за Република Македонија дека тргнала и се движи во вистинскиот правец, со тоа што од заробена земја, според нивниот речник, од заробена земја, денеска Република Македонија е на вистинскиот пат, земја која што сама успева да ги решува проблемите и земја која што ствара пријателство во регионот. Точно се сеќавате на нашиот договор за пријателство со Република Бугарија. Така што Република Македонија, верувам дека ќе постане лидер и мотор во регионот, пријател со сите и цврсто и храбро сите заедно единствени ќе чекориме по патот кон Европската унија. Сте разговарале во Брисел конкретно на тема управување со отпад. Меѓутоа, овие контакти секогаш се важни, а регионот, Штип и регионот, не знам, минатата година имаше информации за доста неискористени средства од Европската унија. Дали ќе одиме напред, дали гледате во таа посета во Брисел, во разговорите, во присуството на Европската унија во Штип на ЕУ инфоцентарот, можности за поголема поддршка на регионот со проекти и поголемо искористување на тие фондови? Па точно е дека Република Македонија многу слабо ги користи европските средства, делумно заради тоа што општините, државата немала подготвено добри проекти, квалитетни проекти за да аплицира и да добие средства од Европската унија. Средствата од Европската унија, за да им биде јасно и на граѓаните, не се даваат заради тоа што треба се даваат на Македонија или на општина Штип или на било која друга општина. Тие се даваат заради добро сработен проект. Јас можам само да заклучам дека во општина Штип немаше добри проекти или имаше многу малку проекти сработени, оставени со кои што можеме да продолжиме да работиме. Не зборувам за овие проекти кои што треба да ги насочиме кон европските фондови. Генерално, проекти нема. Би се надобразал на генерално на проблемите, бидејќи проект за крупен проект за изработка на некој капитален објект во градот немаше. Немавме готов проект или привршен проект за браната на река Отиња, немаме проект за градскиот стадион во Штип, немаме проект за гасификација, за секундарната мрежа. Така што тие се проекти кои што доколку ги имавме сега, ние веќе ќе влезевме во некаква реализација. Од тој аспект сакам да кажам дека и Европската унија бара проекти за да види дали е спремна, дали може да инвестира и на каков, со каков модалитет тоа да го направи во соработка со општината, со државата. Но затоа ние се фокусиравме да сработиме добри квалитетни проекти кои што ќе поминат во Европската унија. Веќе аплициравме заедно со општината Гоце Делчев од Бугарија
за изработка на неколку проекти. Аплициравме за, односно спремаме проект за да аплицираме за преку европските фондови во делот на културата во Штипско Ново село за да ги уредиме четирите куќи кои што се дадени донација од докторот Жан Митрев на Општина Штип, но кои што исто така немаат проект по кој што би требале да бидат реализирани. Така што работиме и потоа ќе аплицираме на за да повлечеме средства за да ги да направиме нешто добро еве и за Штип и за тој дел за Штипско Ново село и за целиот град. Аплициравме за доопремување на пожарната, на нашата пожарна служба, за ново возило, за опрема за пожарникарите, така што со тоа и ќе го зголемиме и капацитетот и капацитетноста на оваа служба која што е од витално значење за Општина Штип. Во тој аспект сакам да кажам дека еве во делот на пожарната, на овој субјект кој што е многу важен, досега ние како Општина Штип инвестиравме околу 300.000 денари да ги изсервисираме сите возила кои што беа во многу лоша кондиција, а таму не сме да има импровизација, не сме да се импровизира со овие возила, бидејќи тие се од високо значење, од висок приоритет за нашите граѓани за Општина Штип и затоа сега е во полна кондиција, така што саниравме многу штети, многу дупки кои што беа останати, но верувам дека во понатамошниот тело од разговорот ќе можеме да провериме. Така ќе одиме со доста со проектите кои што едноставно се реализираат и се во најава. Реков освен ЕУ инфоцентрот кој што беше во саботата во Штип, карактеристично е нешто што е денот на полицијата. Предходно средба на стопанствениците премиерот Зави беше тука. Во предизборната кампања се говореше дека ако се сеќавате добро, се сеќаваат гледачите сигурно, ако победи СДСМ, Заев ќе пресели многу нешто во Струмица, ќе се дислоцират па универзитетот, па не знам што, а вака се добива впечаток дека се добива доволно внимание Штип, барем од присуството. Ангјушев беше присутен, министри Заев. Но што е со реалната подршка плюс надвор од ова што се присутни овде? Каде е Штип и регионот во агендата на владата на Република Македонија, затоа што Источна Македонија очигледно е потребна многу помош, многу проекти и средства нормално. Подршката на Општина Штип и на целиот овој регион е високо на агендата на владата на Република Македонија. Јас сум во постојан контакт со сите министри, со премиерот за сите проекти кои што ги имаме и подршката од страна на премиерот е директна дека за секој проект кој што го има општината, го имаат сите овие општини од регионот, е добро да се разговара и секогаш кога имаме готов подготвен проект, ние можеме да одиме да разговараме, да бараме начини како да го реализираме. Дали тоа ќе биде со подршка од владата, дали ќе се земе некој кредит за реализација на важен проект кој што ќе биде кој што ќе има високо значење за нашите граѓани, така што има огромна подготвеност. Дискусија имало секогаш во најразлични правци. Еве гледате дека Штип е на многу високо, јас би рекол на највисоко место на агендата на владата на Република Македонија и така и ќе остане бидејќи Штип има свое значење во историјата на Република Македонија и без разлика дали сум јас градоначелник или било кој друг, секогаш треба да се бориме за тоа што Штипјани го заслужуваат тоа место. Јас секогаш тоа го кажувам, Општина Штип го даде првиот председател на Република Македонија и првиот премиер на Република Македонија, тоа не сме никогаш да се заборави, затоа ние правиме начини, бараме можности како да им дадеме чести на овие луѓе и токму затоа ќе продолжиме да работиме и во интерес на денешните генерации кои што живеат овде да им овозможиме попристоен живот. Што се однесува до конкретните проекти на владата за овој регион, можам да ве убедам бидејќи во постојана комуникација сме со министрите дека автопатот Миладиновци Штип се работи со полна пареа, тоа е приоритет на владата на Република Македонија, не спомениците или фасадите по Скопје кои што беа приоритет на претходната влада. Можам да кажам дека верувам дека до крајот на годината ќе биде ставен во функција автопатот Миладиновци Штип. Веќе кај мене беа на разговор представниците на компанијата Штрабак која што ќе биде изведувач на експресниот патот Штип кон Радовиш, кој што исто така многу важен капитален проект за источниот дел од државата и кој што веќе започнува со реализација.
авто, овој, односно експресниот пат од Штип кон Кочани. Исто така се работи, а знаеме дека кога дојде оваа влада, тој пат се уште не беше ниту започна да се реализира, роковите течеа, но немаше никакви активности на терен поради одредени проблеми, причини кои што се јавиле на трасата. Денеска и тој пат се гради, се работи на санација на проблематичната делница од Кочани кон Македонска Каменица, така што и уште една делница од Виница, која што поминува преку Виница, преку Бигла до Делчево. Исто така алтернативен правец во источниот регион, кој што е многу значен, но и при овие одрони кога се случува, сообраќајот се пренасочуваше од тој правец, но сега за сега патот е во многу лоша. Дали е планиран состеба за реконструкција или? Веќе е планиран и верувам дека наскоро ќе започне со рехабилитација на тој патен правец. Така што регионот добива, го добива своето заслужено место, но ние како општини мораме да ја следиме владата во реализација на нашите проекти и приоритети. Например, кога зборуваме за гасификацијата, цевката поминува покрај Штип, но Штип со тоа не значи дека ја гасифицира. Штип мора да подготви своја документација. Би сакал да се надобразам во овој дел на делот на гасификацијата. Општина Штип веќе работи, е првата општина во Република Македонија кој што работи на проект за секундарна мрежа на за гасифицирање на нашата општина, тоа е 20 километри гасификациона мрежа. Но паралелно со тоа, јас верувам дека до крајот на годината ќе бидат готови проектите за да можеме наредната година веќе да влеземе во фаза на реализација на овие проекти. Веќе лоциравме 22 клучни административни објекти во општина Штип кои што треба да бидат гасифицирани во прв момент. И за да овој вакуум период го искористиме, веќе е дадено насоки на општинската администрација и на директорите на овие институции да си подготват, да си ги подготват своите проекти за замена на котлите кои што ги имаат. Во најголем дел денеска се греат на нафта, со котли за нафта, но треба се направи проект за тој котел да биде заменет со сите простори и пропратни кои што се потребни за да се стави во функција тој објект да биде гасифициран во моментот кога ќе дојде цевката до непосредна близина на тој објект. И токму затоа сакаме да бидеме целосно подготвени кога ќе влеземе во фаза на реализација да бидат подготвени и субјектите да ја прифатат. Значи ли дека граѓаните во некоја подоцнесна фаза би можеле да размислуваат за приклучување? Па најпрвен, како би поминувала гасификационата линија од индустријската зона Север, во централното градско подрече секако, секој оној кој што пред неговиот дом му поминува гасификационата линија, би можел со да поднесе барање до јавното предпријатие кое што ќе го обновиме и да му биде приклучена неговата куќа или зградата можеби во која што тие станари живеат на гасификација. Но ќе работиме чекор по чекор бидејќи ова е доста скап проект кој што бара многу вложени средства. Чекор по чекор ќе работиме и за штедите кои што ги имаме на средства од институциите, граѓаните кои што ги добиваат ќе бидат добре дојдени, но и по здравата животна средина која што ќе ни биде на располагање или која што ќе ја добиеме поради овој многу важен клучен проект за општина Штип, ќе биде нешто кое што е со кое што ќе добиеме и по здрава животна средина. Пред првиот блок реклами само која е најоптимистичката варијанта или прогноза кога би може да очекуваме да дојдеме до таа прва фаза да можат да почнат да се приклучуваат одредени институции, одредени објекти, бидејќи сепак станува збор за малку погломазен проект очигледно. Па јас верувам дека доколку завршат проектирањето до крајот на годината, веќе од јануари ќе започнеме со првата цевка која што некаде е на влезот во Штип. Кон наредната година веќе може да се размислува апсолутно за почнување на гасификацијата на општина Штип. Да. Така. Одиме со првиот блок на реклами, се враќаме во денешното издание на Што мисли народот, интервју со градоначалникот на општина Штип, Благој Бачварски. Евине, назад во студиото, продолжуваме со интервјуто со градоначалникот на општина Штип, господин Благој Бачварски. Градоначалниче, во петокот или саботат, во четвртокот најавивте дека веќе чекор напред се оди во реализација на проектот за брана на река Отиња, објавување на повик, или до каде сме, дали тој проект конечно ќе влезе во некоја по така реална фаза што опиплива би била за граѓаните? Па така, проектот за браната на река Отиња е еден од најзначајните
проекти за Обштина Штип, за нашите сограѓани и со самиот факт што досега 30-тина години оваа брана се дискутира, се зборува за неа, досега не е започнато со никакви активности во фаза на нејзина реализација, само по себе говори дека овој проект е доста комплициран, комплексен, но мораме да се зафатиме затоа што ветувањата пред граѓаните ги дадовме и заради тоа што сметаме дека тој проект е многу важен за нашите граѓани, за Обштина Штип и заради тоа што е тоа барање на граѓаните на Обштина Штип. Јас најавив дека имаше одреден проект за основен проект за изградба на брана на реката Отиња без никакви ревизии, без целата потребна документација. Ги обновивме проектите и веќе започнуваме со ревизија на тој основен проект. Градежниот институт Македонија, ГИМ, работи на ревизијата на проектот на браната на река Отиња и тие веќе се во некоја напредна фаза со реализацијата на таа ревизија и веќе распишавме веќе јавна набавка, тоа исто така доста сериозен проект, доста скап проект за студија за животна средина, која што ќе биде исто така изработена кога ќе завршат сите тендерски документации, проект за кој што е потребно некои си 5 до 6 месеци период за да се тој проект донесе до финална фаза и да добиеме позитивна оценка за влијание на животната средина од Министерството за животна средина. Што не би можеле да се гради, доколку не е позитивен тој, веројатно нема дозвола да се гради. Така е. Тоа е многу важен документ. Во моментот кога се проектирала оваа брана во 2002-2003 година, тогаш ваков документ не бил потребен за по тие законски прописи и нормативи. Денеска е потребен и ние мораме да го тој документ, тој проект обезбедиме. Така што работиме и на проектирање на студијата, која ќе заврши целиот овој комплексен материјал кој ќе го доведеме до финална фаза, ќе бараме одобрение за градење од Министерството за транспорт и врски. Паралелно со тоа, ние веќе имавме неколку разговори по сите надлежни министерства и ресори во државата, за кои што дискутиравме кои се денешните потреби од овој временски период во овој момент за да се обезбедат документациите. И исто така беше побарано проект за инфраструктурен проект да се изработи и тој проект го работи Обштина Штип со своето јавно предпријатие Стипион. Кога ќе биде изработен тој основен проект, исто така ќе биде ставен во тој комплет и верувам дека и овој проект до крајот на годината ќе можеме да го имаме финален со одобрение за градење. Тоа се мои очекувања, можеби и уверување до граѓаните и мои желби за тој проект да биде готов до крајот на годината, но верувам дека има можност да биде. Веднаш по тоа ќе бараме начини на реализација, средства и оваа брана ќе почне да се гради и ќе стане реалност. Би сакал да ги информирам граѓаните дека по трупот на браната ќе има една улица, која што исто така ќе биде сервисна улица, која што ќе биде многу важна за тој дел од градот, за двата дела од двете страни од теренот, од околината на браната да се поврзат, со што потоа ќе се развие таму простор за урбанизација, за одредени викендици, за ресторани, за развој на градот, за спорт и рекреација, така што таа брана ќе даде еден нов лик на нашиот град и верувам дека многу наскоро ќе започнеме, ќе влеземе во реализација. Сега споменавте средства. Средствата секогаш се битни и основно прашање не само за браната, туку еве и за проектот за решавање на сообраќајниот хаос во градот, паркирањето во централниот дел, стационарот за кучињата, да, скитници. Од каде средства имате ли отприлика сознание колку би чинело тоа овој град и можеме ли да обезбедиме? За браната, и за браната, за сите проекти од каде? Ако можеме и поединечно за нив, какви се? Па добро, за браната која ќе бидат готови сите проекти, ќе имаме и предмер пресметка преку кој што ќе произлезе и финалната сума. Според таа документација која што сега ја работиме и затоа не би сакал да споменувам бројки, бидејќи тоа би било сепак паушално. Кога ќе имаме конечната сума, ние ќе влеземе во разговори со владата на Република Македонија, бидејќи таа брана е влезена во приоритетите на партиската програма на СДСМ и на владината програма потоа кога се формираше владата. Ќе бараме начини и решенија и ќе влеземе потоа во фаза на реализација. За другите проекти, за стационарот, Обштина Штип го инвестира стационарот со свои средства, сообраќајното решение
е исто така важно. Таму започнавме со една дебата, како што и најавивме. Ги слушнавме мислењата и на експертите, и на граѓаните. Јас во многу разговори, поединечни средби кои ги остварувам, исто така добив дополнителни информации и сознанија, за да на крај донесем одлука дека во Централното градско подрачје треба да се изготви проект за изградба на конзоли на реката Отиња, кои што ќе бидат тротоари, а постоечките тротоари ќе се пренаменат во паркиралишта. Се ово треба да помине веројатно преку совет, комисии, ќе помине, ќе помине како одлука секаде каде што е потребно, така. Ние не брзаме со одлуките. Како и да е, тие одлуки, се што работиме треба да биде законски, според законските прописи и регулативи на општина Штип. Средствата ќе биде распишан тендер и средствата исто така ќе бидат обезбедени од општина Штип за реализација на овој на ова ново сообраќајно решение. Паралелно со тоа, веќе избравме најповолен изведувач, фирма која што ќе гради платформата, која што е започната во близина на Стопанска банка, во Централното градско подрачје, бидејќи се чувствува огромниот проблем со паркирање во нашиот град и не смееме да го игнорираме тој проблем. Многу е лесно да се игнорира проблемот, паркинзите да се наплаќаат или да се казнуваат граѓаните, но доколку ние не наоѓаме како општински власти решенија, простор, така. Тоа зошто не избрале граѓаните? И затоа бараме решение. Ова е најбрзото решение за дополнителни 40 паркинг места кои што ќе се создадат за да се намали притисокот во делот на сообраќајот, во делот на паркирањето. Паралелно со тоа размислуваме и на други локации за изградба на катни гаражи, но тоа е по-долгорочен процес со можеби измена на детални урбанистички планови, со некаде барање за јавно-приватно партнерство со одредени компании. И затоа ова беше првото решение, но размислуваме и на други решенија. Уште едно размислување кое што сакам да го споделам со граѓаните во делот на сообраќајниот хаос во градот е улицата која што води кон клиничката болница или тоа е улицата пред театарот, пред спортско-рекреативниот центар Джексон, која што е со една проточна лента и таа улица не смее да остане така, бидејќи во самата близина имаме еден голем стамбен комплекс, кој што кога ќе биде населен, ќе има многу движење, многу фреквенција, а во истиот правец и клиничката болница, за која што треба однапред да размислуваме како би го решавале овој потек од градот. Обрз проток до таму, веројатно. Абсолютно. Тука, абсолютно не смееме да дозволиме на граѓанин кој што треба да му биде укажена итна лекарска помош, да не може да биде спроведен до клиничката болница заради тоа што општина Штип има една лента за движење во тој дел од градот. Нема ли да биде опфатен и тој дел од трговски центар до пролечје до раскрсницата со конзоли и да се прошири? Во овој момент тоа не може да се случи затоа што веќе има конзола во тој дел. Да. Пред джамијата, пред театарот овде има веќе испуштено, така? Конзола и градежно не е возможно. Значи бараме таму ново решение и веќе имам некои размислувања. Размислувањата се пренесени на моите размислувања на проектантите кои што треба да побараат решение дали ова може така да се реализира. Се со цел да добиеме и таму две проточни ленти, но да не го загубиме и паркирањето кое што го има во овој момент. И таму има уште една платформа која што е внесена во деталниот урбанистички план, се сеќавате во моментот кога беа уцртани петте платформи. Едната платформа е пред театарот некаде се наоѓа. Доколку има потреба и таму ќе изреализираме и оваа платформа за паркирање на возилата, бидејќи таму ќе ни недостасуваат и паркинзи, бидејќи друг паркинг таму и немаме во тој дел. Од градот имаме доста стамбена површина нова изградена. Така што размислуваме со неколку чекори напред за да можеме да изнајдеме и брзо да дојдеме до решение на овие проблеми. Во делот на други капитални проекти можам да ве информирам дека веќе на утрешната седница на владата на Република Македонија ќе биде прифатен предлогот кој што веќе е донесен, усвоен за добивање на тие средства 17 или 16,5 милиони од неизградени аеродроми. Не, други средства. Тие се други средства. Mm-hmm. Ова се средства од Бирото за равномерен регионален развој преку Источниот плански регион. Уште на почеток, како се сеќавате, на втората седница на Источен плански регион ги добивме средствата за целиот регион, така. Средствата за целиот регион се околу 22 милиони денари. Да? 16 милиони, 16,5 милиони денари доби Општина Штип за изградба на детската градинка. Тоа се 45% од парите. Останатите 55% се пари на Општина Штип.
За овие 45% од парите, утре ќе донесе одлука владата, веднаш по објавувањето во службен вестник, кое што е за неколку дена, ќе распишеме тендер за изградба на градинката во населба Сенјак, градинка која што после 30 години за прв пат ќе бидеме сведоци на изградба на една детска градинка по сите стандарди. Тоа е објект некаде од околу 1600 метри квадратни. Во проектот е внесено како две крила, ние ќе ги градиме двете крила заедно, нема да ја делиме, значи апсолутно целиот објект ни е потребен. Таму е проектирано за околу 200 деца. Потребите на општина Штип во овој момент се некаде нешто над 200 деца кои што бараат престој во градинка, а општината не може тоа да им го пружи заради немање на капацитет. Значи ќе добиеме уште една градинка, градинката, патот кој што е веќе гледам тампонирање, ми се чини оној новиот пат од кај спортска улицата, од кај спортска сала Јордан Мјалков што оди кон трафостаницата, и се добива впечаток дека овој дел како да ќе се средува делот од практично спортската сала Јордан Мјалков долу кон обиколницата кај што е. Ме интересира делот стариот пат кон патот кон населбата Баби, од десната страна се градат објекти. Дали тоа ќе бидат повторно објекти долуш целиот дел. Значи, кога се оди после диспанзерот, и баш околу ова диспанзерот ќе остане како една црна дамка во целиот регион. Кога се средува, станува диспанзерот како една депонија. Во делот на... Ова е голем проблем за општина Штип, за диспанзерот. Таму мораме да најдеме решение за дислокација на луѓето кои што живеат таму. И таму исто така немаме готов проект за да можеме ниту урбанистички план за да можеме да ги изградиме тие мали стамбени мобилни објекти од лесна конструкција кои што ќе бидат изградени за да можеме тие луѓе да ги преселиме таму и овој простор да го ослободиме и овој објект конечно да го срушиме и да видиме што со урбанистичкиот план понатаму на овој дел од градот. Во делот на населбата Сенјак ја развиваме со голема брзина. Еве, гледате веќе дека таму ќе се гради детска градинка, бидејќи е и потребна. Таму се градат неколку големи стамбени комплекси, згради. Ние паралелно мораме да ја донесеме инфраструктурата и веќе јавното предпријатие ИСА работи на водоводната линија за приклучување на сите овие околни објекти таму и општина Штип работи на таа улица за која што продискутиравме сега во близина на објектот Луна Комерц. Тоа е во централниот дел, да речем, на населба Сенјак, и кое што ќе растерети многу оваа улица, ќе направи пристап до сите овие нови шест стамбени објекти и сите околни објекти таму. Би сакал да дадам и благодарност до граѓаните кои што излегува во пресред, ги дислоцираат делумно своите објекти. Да, во претходната емисија говорехте, преходното гостување овде, кажувавте дека има одредени недоразбирања, но така, очигледно ги решивме со луѓето, сепак тоа беа диво изградени објекти, гаражи, магазини, кои што мораше делумно да бидат струшени или дислоцирани за да помине оваа улица која што е една од главните артерии ќе биде во населбата Сенјак, и обиколницата која што е многу важна за општина Штип. Еден проект кој што продолжуваме со реализација, веќе имаше санација на насипите таму кои што се беа изградени во претходниот период, и сега со намалувањето на течението на реката Брегалница, веќе компанијата која што е изведувач ќе може да пристапи кон поставување на мостот, и во летниот период кога е најниска водата, тие веќе ќе го монтираат, бидејќи мостот по проектот е метална конструкција, ќе биде изработен во фабрика и ќе биде донесен, ќе биде директно монтиран со потоа сите пропратни активности кои што треба се случат со поставање на втор слој асфалт, ќе биде привршена оваа обиколница. Значи се работи на тој проект активно, можам да ги убедам граѓаните, но и проектираме таа втора фаза од влезот во фабриката Баргала до излезот на булеварот Гоце Делчев, каде што ќе заврши со кружен тек. Привршуваме со проектирањето на оваа втора фаза и многу скоро ќе биде ставена на јавна набавка, на тендер за изработка на продолжувањето на оваа обиколница, бидејќи само првата фаза не е доволна. До овде, нема да значи ништо, доколку не го решиме вториот дел. Би сакал да зборувам малку и за Војднина. Таа некоја трета фаза која што би ја најавиле, тоа е преку населбата Пребек, каде што граѓаните знаат завршува асфалтниот пат. Од таму веќе ќе почнеме да проектираме, да урбанизираме еден простор за новата продолжение на оваа обиколница која што би излегла на
обиколницата кон Струмица и втората варијанта на излез долу кон Штипско Новосело, кон бањата Кежовица. Кежовица или значи две варијанти, една кај Кежовица. Две варијанти, можат и двете да бидат во функција. Апсолутно, тоа би било дополнителен развој, можност за дополнителен развој на бизнис сектор овде во овој дел од градот, и тоа би било таа трета фаза која што ќе го растерети градот од населбата. Сите овие населби, Сењак, Баби, Дузлак, 8 ноември, кои граѓаните преку таа обиколница ќе можат да излезат директно до обиколницата кон Струмица или до Штипско Новосело без да влезат во централното градско подрачје. Или да нелат сега до кампус 4, односно таму пред три чешми палево. Така. Чекор по чекор се разбира. Ние одиме со вториот блок на реклами и во последниот дел од емисијата. Еве ни во последниот дел од емисијата ќе привршиме со уште неколку прашања. Мислам дека опфативме, градоначалниче, повеќе од тие проекти кои што ги имаме. Кои што ги имате, односно ги имаме, бидејќи сите ние сме граѓани на овој град и заеднички ги имаме проектите, вие ги реализирате практично тоа што граѓаните ќе го побараат. На удар сте на опозицијата постојано и има обвинувања од најразлични видови за денот на полицијата, зошто сте им честителе или за зајав беше, зошто честителе минатата година ги мавале со боја или слично. За вас дека многу ве има на Инстаграм или на Фейсбук дека малку се работи, како им одговарате на тие обвинувања и дали сепак и појавате и на социјалните мрежи и воопшто во јавноста е да се каже што се работи? Па најпрвен за денот на полицијата, јас најпрвен кажав веќе благодарност до Министерство за внатрешни работи затоа што одбра токму Штип да биде домакин на централната прослава на настанот на денот на полицијата. И јас би им го честитал денот на сите честни, искрени полицајци кои што својата работа честно си ја работат, својата плата честно ја заработуваат, и тие полицајци кои што им служат, и сите вработени внатре во Министерството кои што служат на граѓаните на Република Македонија. Апсолутно не можам да честитам на тие кои што влегува во собранието за да убијат пратеници и кои што подпомогнаа во тоа. И апсолутно на оние мои сограѓани од општина Штип, исто така кои што беа во собранието, а ќе се препознаат кои се, кои што влегува внатре, со тоа направија и кривични дела, заради тоа што влегувањето во собранието на Република Македонија не најавено е кривично дело и то не смее така се случи, или е тоа огромен прекрашок. Во делот на обвинувањата на опозицијата можам да кажам дека јас не можам да препознавам таа политичка партија, тоа е, се служат со, за мене тоа е една комична ситуација, комични пресконференции кои што не соодветствуваат со реалноста. Значи, во денот кога Европската Унија го прославува својот ден на постоењето или денот на Европа овде во Штип, излегува опозицијата од Штип и критикува, а јас во тој момент критикува дека не сум работел ништо, а јас во тој момент сум во населба Баби и ја работиме, односно ја асфалтираме втората улица, која што тие не можеа да ја изработат веќе 3 години. Од 2014 година луѓето газеа во кал. Ние тој ден асфалтиравме втората улица 6, а предходно ја асфалтиравме улицата 7. Предходно изработивме таму канализација и водовод и за улицата 6 и за улицата 7, каде што овие граѓани веќе добија и водовод и канализација, тоа што тие не можеа да го сработат. И тоа е една комична ситуација, а ние во тој момент, до тој момент инвестиравме 7,4 милиони денари за тој дел од населбата Баби, што се сериозни средства, во само 6 месеци успеавме да реализираме 7,4 милиони денари за тој дел од нашиот град и за нашите сограѓани во населба Баби. И токму затоа можам единствено да кажам дека се работи за една по мене несериозен пристап, без никакви калкулации. Би споменал само неколку од тие пресконференции кои што беа одржани во претходниот период. Едната пресконференција зборуваа за парите од аеродромот од ТАФ, а парите од аеродромот не знаели ни да прочитаат, не знаели ни да видат за кои пари станува збор и се обидува да ги манипулираат граѓаните. И затоа велам дека се работи за несериозна организација, која што се бави единствено може би со дневна политика. Ние продолжуваме понатаму да работиме сериозно, посветено со изградба на квалитетна инфраструктура и во централното градско подрачје веќе работиме на изградба на тој мал плоштад во предпензионерскиот дом, каде што веќе почнува изградбата и на фонтаната.
Во останатиот дел од градот работиме на изградба на многу, на повеќе улици, повеќе места, на изградба на канализации и водоводи. Се завршиме на што беа ударните дупки, ако не се лажам, дали секаде е завршено или продолжува уште? Се уште се работи на ударните дупки. Дел во централното градско подрачје беа завршени. Веќе во наредните денови ќе се работи и на периферните делови од градот, на санација на улиците. Така што работиме паралелно и решаваме голем број на проблеми на нашите граѓани, така што би го спомнал овде и водоводот до населба Балканска. Знаете дека таму во населба Балканска до денеска, 2018 година, граѓаните се уште немаат чиста и здрава вода за пиење. Тоа е проект од 16,5 милиони денари некаде, кој што започевме да го реализираме, километар и 300 метри е тој водовод, кој што ќе биде донесен од препумпна станица до населбата Балканска. Веќе некаде 300 метри е во фаза на реализација, реализиран со толков прогрес до сега и ќе продолжиме со забрзано темпо да дојдеме до населба Балканска, да ја донесеме тој водовод. Тоа е што често па тие беа на некој сосема друг бурнар надвор, ако не се лажам, од системот, затоа веројатно се приклучат на системот на ИСЕР. Така е, апсолутно, изминатите 10 години во МРДПМН имаше простор, имаше локални централна власт да ги реши сите овие горливи прашања. Имаат и пратеник кој што е токму од населбата Балканска, кој што живее таму, меѓутоа ВМРО-ДПМН не успел да го реши тој проблем. Социјал-демократскиот сојуз, веднаш по доаѓањето на власт, еве, се зафаќа со решавање на овој клучен проблем. Значи ова дека практично она што од почетокот ве обвинува, дека се добиваше впечаток дека спорот работите, треба да очекуваме дека поминал тој период на проекти, правење, возможување на предуслови за да се почувствуваат, веќе да почнат да се чувствуваат реално реализирање на проектите. Јас не се согласувам дека проектите одат бавно. Кога се работи за градежни активности, не можеме да очекуваме за два дена да се изгради плоштад или за недела дена. Не имаше обвинување и такво, јас се согласувам и тоа сакам да дам свој коментар. Да. Ме обвинуваат и дека не била изградена се уште браната на Рекотиња. И тоа е една небулозна теза, со која што се дискутира за 6 месеци дека требало да биде да се изгради брана за која што нема ни проект. Ако се градела за 6 месеци, тие ќе ја изградеа до сега. Затоа, секој проект кој што го работиме, верувате, се работи не само на шминкање. Тоа што сум го најмногу критикувал, нема да дозволам тоа сега и да го правам и јас и оваа локална власт. Значи, и на овој плоштад, кај пензионерскиот дом, пред да се работи плоштадот, се заменија целата водоводна и канализациона линија кои што се наоѓаат под земја, кои што не се гледаат. Во изработката на тротоарите кои што ги работиме во централното градско подрачје, имаше ситуации во кои што каблите за уличното осветлување биле оштетени, се поставуваа предходно кабли, па потоа се поставува тротоарот и затоа нека се работи 2-3 дена плюс, меѓутоа да знаеме дека тоа кога ќе се направи ќе биде трајно и ќе биде од ќе има своја подолг рок на трајање. Ве обвина и на пресконференција за кучињата скетници дека уште не се решил проблемот, иако нели долги години исто така. Но сепак бидејќи е горлив проблемот, се работели на тој аспект на стационарот, но и на фирма која што би ги носела, би ги изгрежувала, дали наскоро ќе почне да се реализира во конечната фаза решавањето на проблемот со кучињата скетници. Што се однесува до објектот е во финална фаза на реализација на тамошниот стационар кој што го реализираме во периферијата од нашиот град. Администрацијата, делот Општина Штип, од тимот кој што работи таму, си има своја задолжение да ја заврши целата друга процедура во делот на фирма, на стручни лица кои што ќе работат, кои што ќе ги транспортираат. Сепак има закон по кој треба да се работи. Има закон, да, и работиме на тоа. Тоа е решение кое што јас се надевам дека делумно, а може би целосно, ќе го реши овој проблем со кучињата скитници, но јас побарав и подршка од невладените организации, односно од една невладена организација од Општина Штип, која што се занимава со незината намена е во делот на кучињата скитници, во делот на заштита на животните, дека ги замолив да се вклучат и тие со своји сугестии, со своји
со своите размислувања, но и со и во, да влезат во дел на реализација и потоа во дел на функционирање на овој стационар да се вклучат со своите капацитети. Да се надеваме дека ќе бидат активни, како бидејќи многу има организации кои што се активни повеќе на социјалните мрежи, да, треба малку и повеќе бидејќи ние сите ум знаеме да даваме, ама треба малку и да се работи. Денеска е 14 мај, значи колку две недели од годишнината, како се чувствувате на 27 април? Кога ете се подсетивме повторно на тој 27 април минатата година, како се чувствувате за тоа што уште нема нема завршница тој настан, некои се имаат скепса дека можеби било кој ќе дознаеме вистината, не знаеме кој е нарачател, односно нема правна разрешница тој случај. Верувате, чувството не е убаво кога ќе се подсетиш на тој на датум, на тој ден, но јас сум горд за на мене и на сите мои сопартици, на сите пратеници кои што на тој ден беа таму, бидејќи тој ден значеше пресврт за Република Македонија. Јас кога дискутирам од оваа дистанца, еве при посетата на Брисел, гледам што значел тој ден за Република Македонија и при мојата најава таму, луѓето од Европската Унија кои што ме најавија како човекот кој бил нападнат во собранието на Република Македонија, денеска е градоначелник на една општина кој што работи во интерес на граѓаните, дека Република Македонија во тој период била заробена земја, денеска е земја која што бележи огромен напредок и гледам дека тој момент е пресвртницата во Република Македонија и затоа сум горд на сите мои сопартици, на сите пратеници кои што беа таму тој ден. Бидејќи верувам дека тој ден ја спасивме и демократијата, и државата, и Република Македонија, но би сакал да кажам и дека верувам во правна разрешница. Не сум разочарен, бидејќи знам дека процесите се во тек. Јас бев еден од оние кои што сведочеа во обвинителството, ги дадов своите видувања за тој ден и се она кое што го видов пред мои очи тој ден. Верувам во правна разрешница, верувам во правниот систем на оваа земја и затоа дали порано или подоцна таа правна разрешница ќе се случи и тој ден ќе дојде. Би сакал да завршиме со нешто што е актуелно. Едната работа е убава, другата е, не знам дали ќе бидува, но проблематична за општината. Првата е од спортот, е се поврзано. Вчера го пречекавте синоќа Емил Павлов, европскиот шампион, на кого честитки му батуваме и вака. Што значи, еве, промовиран штип и на некој начин и од спортистите. Еве, Емил Павлов. Како гледате на тие успеси на спортот? Па, верувајте дека јас сум горд на едно вакво момче, на сите спортисти кои што носат вакви успеси. Не е ова секојдневен момент, секојдневен успех на некој спортист од општина Штип, па и од Република Македонија. И затоа скромно организиравме еден пречек. За прв пат вака во општина Штип искрено сакавме да му порачаме топло добре дојде. Директно од пат стигна во зградата на општина Штип, во салата на Советот, каде што го пречека голем број негови пријатели и наши сограѓани. Општина Штип овде му даде особена благодарност на него и јас верувам дека промоцијата која што ни ја направи тој на нашата општина и на Република Македонија некогаш не може да направат многу дипломати. И затоа тоа е многу важно за општина Штип, затоа јас би рекол дека му дадовме еден поттик со ваучерот кој што го доби да продолжи понатаму да работи, да спортува, да тренира напорно за да на следната олимпијада оствари голем резултат исто така и да не израдува со еден ваков резултат. Има обштествено одговорни компании во општина Штип кои што се понудија и една компанија подари рачен часовник кој што сака да му биде доделен, му го доделивме исто така, за да му го направиме овој момент поразличен од тоа што предходно го имал, бидејќи втор пат е веќе европски шампион. Во секој случај одлична промоција, како што рековте. И сега болната точка на Штип, Брегалница. Јас видов дека објавено беше дека предната преворот на Брегалница со не знам со кој беше, влеговте во собликувалните, им дале подршка на фудбалерите. Брегалница уште не е сигурно дали ќе се врати во првата лига или не, но и да не се врати сега, веројатно сите Штипени сакаат да ја гледат во прва лига. Но кој е концептот? Концептот знам дека да се бараат спонзори, колку лесно оди тоа, колку имате време за тоа, колку можеме да се надеваме дека Брегалница конечно ќе застане на здрави нозе во поглед на тоа финансирање, а да не е зависна само од парите на граѓаните. Сепак факт е дека
тие пари на некој начин може би покорисни ќе бидат во други области, доколку се најде финансирање на Брегалница од други извори? Па вака, иако јас сум политичар, градоначалник, спортот и политиката би сакал да ги малку разделиме, но затоа не се наоѓам во ниту еден управен одбор на ниту еден спортски клуб, како што било тоа порано, кога политичари биле внатре. Таму клубот го водат спортисти. Денеска има неколку аспекти во делот на Брегалница на кои што сакам да се осврнам. Брегалница денеска прво ја водат спортисти, втората работа работат чесно и секој исплатен денар од сметката на фудбалскиот клуб Брегалница точно се знае каде се исплаќа. Брегалница имаше 4 милиони денари долг за останат од претходно, кој што сега се сервисира. Брегалница денеска фудбалерите си ги земаат редовно своите примања, но и за прв пат после долги години ги земаат и своите премии. Имаат одредени правилници каде што за одреден број бодови освоени по циклуси тие добиваат премии. Сите премии така ги имаат добиено. Дополнително за одредени важни надпревари, јас одобрувам да бидат исплатени дополнителни за нивна победа, дополнителни средства, за да ги наградиме тие момци кои што одиграле, победиле за овој град и за овој клуб, кој што е многу важен за Штип и за Штипјани. Кога оваа управа дојде во Брегалница, на Брегалница се наоѓаше на третото или четвртото место, денеска е на едно коло пред крајот, со можност да биде заврши на второ или на трето место во оваа година. Јас не би сакал да се мешам во резултатите, но знам дека резултатите се добри, знам дека тие по нивни кажувања, по тоа што го следам и јас, немаат пораз во овој дел од сезоната. Има убава клима таму, секој си работи својата работа, управата си работи својата работа, играчите на теренот си ја вршат својата задача и гледам дека овој млад тим оди добро напред. Публика на стадионот има и тоа ме радува. Граѓаните гледаат дека сакаме да направиме нешто, гледаат дека сакам искрено Брегалница да игра во прва лига, но јас не можам да знам што ќе се случи со последниот надпревар, кој што е многу важен за Брегалница, за тоа дали ќе заврши на второ место или на трето. Доколку заврши на второ, после има неколку надпревари бараш. Игра два најмалку треба да одигра, така, за да влезе во прва лига. И тогаш нема да биде сигурно учеството, но знам дека Брегалница ја ставаме на здрави нози. Така што јас влегов пред еден надпревар во Соблекувалната, им дадов подршка на момците, тие победија, но да, и на неколку други надпревари бев на теренот долу, пред самите надпревари, да им укажам дека овој клуб има се што е потребно, а нивната работа е на теренот да играат и да победуваат, да ја израдуваат оваа публика во Штип. Токму затоа подршката од мене за овој клуб ќе биде и за сите останати клубови, апсолутно ќе биде секогаш на едно високо ниво. Финанси, јас ги убедувам и граѓаните, ќе има. Модалитетот ќе го бараме во овој преоден рок, би рекол, до почетокот на новата сезона. Дали тоа ќе биде целосно финансирање од приватен сектор, дали делумно, дали целосно ќе остане под општината, без разлика, пари за овој клуб мора да има и овој клуб мора да игра на високо ниво. Верувам дека ќе победат и на последниот надпревар и дека ќе играме бараш понатаму. Тоа е возбудување спортски, тогаш не така, се знае. И уште една работа која што е врзана за Брегалница, сакам да ги запознам граѓаните, веќе започнуваме со проект за изградба на модерен стадион на Брегалница и тој проект ќе се работи на истата локација. Проект, тендерот за проектирање е распишан. Очекуваме наредните денови да заврши проектот и тендерот и да започнеме со проектирање. Тоа ќе биде проектирање на двете трибини, на трибината откај булеварот и откај реката. Тоа се двете долги трибини, кои што едната трибина ќе добие подтрибински простор, но двете трибини ќе добијат и настрешници, покриен простор за надкриен простор за гледачите, ќе има нови соблекувални, VIP ложа и овој стадион ќе биде целосно подготвен. Практично оно што е обврска на локалната самоуправа, да, по договорот со ФФМ, да, ако не се така, и ќе биде стадион помеѓу 5 и 6 илјади гледачи кои што ќе треба да прими, за да може овде и да пречекаме и репрезентацијата на Република Македонија. Така што продолжуваме во насока на вложување на средства во капитални проекти, во објекти битни за нашиот град. И затоа верувам дека фудбалерите, нивната работа, како што кажавме, ќе си ја завршат на терена, ние нашата задача ќе си ја завршиме и ќе овозможиме подобри услови за тренинг и за гледачите. Да играат. И само за крај прашање,
ќе се овде ли оваа локална самоуправа под ваше раководство да направи малку ревизија, да видиме претходно како се трошело во Брегалница, бидејќи се говореше често, не само за Брегалница, за езерцето кое што беше критикувано многу, за платформите се говори дека пенали плаќа Обштина Штип на изведувачи кои што не ја завршили работата. Дали работи кои што останаа зад нас ќе добијат своја јавност, ќе се знае дали имало, ајде да кажеме така, злоупотреба на народните пари? Повака, само една информација и до вас и до граѓаните дека минатата недела Обштина Штип плати некаде околу 1.400.000 денари, односно некаде скоро 25.000 евра, судски трошоци, односно загубени предмети на суд со одредени правни субјекти. Во случај кога Обштина Штип ги загуби тие процеси, ние плативме минатата недела некаде 1.400.000-1.500.000 денари. Од, веројатно, лошото владење на предходната власт, која што дозволила да се влезе во некакви судски разрешници за некакви процеси, кои што, веројатно, Обштината немала право и ги загубила тие процеси. Во делот на заштедите, само сакам да уште една информација, во првото тромесечие во јавното предпријатие ИСАР, имаме заштеди само по неколку ставки, за струја, за нафта, за резервни делови, околу 3.700.000 денари имаме заштеди. Да, во тендерите беше кажано дека има намалување на цените на место така, порано што имаме така, зголемување. Имаше неколку тендери за контейнери, порано еден контейнер бил 16.600 денари, денеска е 12.000 денари. Метли 50 денари, 15 денари, метлите, беше гостин, и сите останати, директорот на ИСА. Доаѓа дека за првите 3 месеци ова јавно предпријатие заштедило средства за да може да набави уште еден багер, уште една машина, за да може да изработи многу повеќе канализации и водоводи. Во делот на вашето прашање, обвинителството или органите кои што се задолжени за да ја донесат правдата во Република Македонија работат и под опрен глас. За секој ваков случај би можеле, јас сум отворен, секој сите документи кои што ги има Обштина Штип се ставени на располагање и на обвинителство и на судство и на финансова полиција, секогаш кога е потребно да се истражи некој процес, јас документите ги давам на располагање за да дојде правдата на виделина. Но јас не сакам да се претворам во истражен орган, бидејќи јас сум градоначелник, а не судија или обвинител, и затоа ги повикувам органите на прогон, обвинителството да си ги истражат случаите и со Брегалница, и со секој друг правен субјект кој што е потребно, кој што сметаат дека има некаков наводен криминал, и гледате дека веќе имаше една кривична пријава за предходниот градоначелник за продажба на некакво земјиште, и таму очекувам дека правдата ќе дојде. Сепак сте на ставот дека локалната самоуправа, градоначалникот треба да си ја работат работата, има органи кои што треба да ги истражат доколку има одредени неправилности. Така е, абсолютно, и затоа ги повикувам тие да си да го истражат секој предмет за кој што сметаат дека има криминал. Наша задача е да ги продолжиме проектите и да направиме да донесеме подобра живот, подобра инфраструктура за сите наши граѓани во Обштина Штип. Ви благодарам за гостувањето и разговорот. Ова интервју кој што реков го направивме интервју, а зајавувањата на гледачите во некоја наредна прилика. Благодарам многу. Тоа беше разговорот, интервјуто со градоначалникот на Штип, господин Благој Бочварски. Во наредна прилика, како што рековме, како и секогаш, расположен за одговор на вашите прашања. Денеска одлуката беше моја за да овозможиме да поставиме повеќе прашања за кои што едноставно не доаѓа ред кога сме во една поинаква форма. Благодарам на вниманието, се гледаме утре со ново издание што мисли народот.